Македонија утре ќе го одбележи 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, кој е прогласен за државен празник и на работен ден за сите граѓани. На овој ден во 1893 година во Солун била основана Внатрешната македонско-одринска револуционерна организација со цел извојување автономија на Македонија преку револуционерна борба. По повод празникот, денеска во Занаетчиски дом беше прикажан документарниот филм „Историја на ВМРО“ и поставена изложба на фотографии од ризницата на Националната установа Музејот Куманово. На пригодното одбележување присуствуваа претставници на општината, институции и образовни установи. Настанот е во организација на Фондацијата за култура и спорт, поддржан од Советот и општината. Најпрвин за поздравување е денешниот ден, ден пред големиот ден, односно 23 октомври 1893, кога македонскиот народ и сите граѓани на тогашна историско-географска, етнографска карта на Македонија, сите жители ја формираа Македонската револуционерна организација, го формираа ткивото, крвотокот почна да тече низ сите граѓани, не само Македонци, туку меѓу Албанци, Роми, Власи, Срби, сите заедно здружени ја формираа Македонската револуционерна организација, та да дојдат до национално и социјално ослободување, пред се за автономија на Македонија. Тој подвиг, тој стремеж, тој мотив, секој пат беше поддржуван од нашите дејци револуционери кои секој пат и живеат во нас. Преку историјата, преку нивното дело, преку нашето спомнување, па впрочем и затоа денес ќе организиран овој настан, каде што учествуваат и нашите ученици и граѓани, и ние историчарите на нашите ученици, студенти, секој пат им ја допуваме националната историја, им го пренесуваме подвигот, стремежот за Македонија, во овој случај за зачувување на Македонија, бидејќи борбата продолжува во континуитет. Тоа што ни доставиле Таме Груев, Вета Папакса и Пројсе Делчев, Ракорамане, Питу Гури и Јане Сандански, и вториот Илинден, Методија Андонов Ченто, Танко Брежнава и многу други наши дејци, ние воа ќе го продолжиме сепак и Македонија заедно со сите граѓани да живее слободно и независно. Темелите на таквата организирана сила, која требаше да ја обедини и раководи борбата на македонскиот народ за слобода и неговата самобитност, беа поставени во 1893 година. Таа година, на 23 октомври, во Солун, се одржа основачки состанок. Тогаш, шестмина основоположници на Македонската револуционерна организација, и тоа Христо Татарчев, роден во Ресен, лекар по професија, Даме Груев, роден во Смилево, Битолско, учител и училиштен инспектор, Петар Поп Арсов, роден во Богомила, Велешко, учител во гимназијата Кирил и Методиј во Солун, Антон Димитров, роден во Ајватово, Солунско, учител по турски јазик во гимназијата Кирил и Методиј во Солун, Христо Ботанџиев, роден во Гуменџе, Воденско, учител, и Иван Хаџи Николов, роден во Кукуш, книжар во Солун и професор во Солунската гимназија Кирил и Методиј, ги разменија своите мислења за физиономијата и целите на организацијата. Со бодрост, со младост и со вера обземани сме ние, деца војноборни. Со раце надежни и железни гради во кои виорот на бурата пее. Со жарот на нашите срца млади чекаме борбата да зататни.